Велика Британија почна да го повлекува персоналот од својата амбасада во Украина поради зголемените стравувања од руска инвазија. Официјални лица велат дека нема конкретни закани за британските дипломати, но околу половина од персоналот што работи во Киев ќе се врати во Обединетото кралство. Доцна синоќе и Соединетите Американски држави им наредија на роднините на персоналот на нивната амбасада да ја напуштат Украина, велејќи дека инвазијата може да дојде во секое време. Персоналот на Европската Унија во Украина засега ќе остане на своето место, а шефот за надворешна политика на Европската Унија, Жозеп Борел, рече дека нема да ги драматизира тензиите. Well, Secretary Blinken will explain us the reasons of this announcement. We are not going to do the same thing because we don't know any specific reasons, but Secretary Blinken will inform us, and I don't think we have to dramatize as far as the negotiations are going on, and they are going on. I don't think that we have to let Ukraine and leave, but maybe Secretary Blinken has more information to, he will share with us. Борел вели дека нема единствен предлог за санкции од Европската Унија, но во случај на агресија врз Украина, Унијата ќе може да воведе санкции кон Русија во рок од неколку дена. Војниците на фронтот велат дека се уште имаат надеж за еднината на Украина и не разбираат зошто две земји разговараат за еднината на друга земја. Ја так думаю, што ми вступам во НАТО и што Америка нам и поможе, и ну, не тики Америка нам, и Евросојуз, и НАТО. Я думаю, що все-таки буде щось позитивне для нас. Ну а Росія, Росія є Росія, вона тільки давить своїм газом на всіх. Газ, нафта, то їхнє. І вони тільки ти можеш шантажувати весь світ. Росія завжди ніколи не хоче йти на якісь поступки. Вона вважає, що вона найсильніша, найкраща держава в тому світі. І чи вийде дійти до якогось консенсусу у тих двох держав, я не знаю. І, як на мене, неправильно, коли дві держави домовляються про майбутнє третьої держави. Ми також маємо приймати безпосередню участь в цих перемовинах і висловлювати свою думку, свою позицію, своє бачення на рахунок цієї ситуації. Русія ги негираше плановите за воєнна акція, но 100 000 руски войници се собрани во близина на українската границя. Кремљ ги обвини САД и НАТО за ескалација на тензиите, откако Алијансата соопшти дека ја зајакнува одбраната во Источна Европа поради кризата во Украина. Сојузниците од НАТО денеска ја ставија својата армија во состојба на готовност и ќе испратат дополнителни бродови и борбени авиони во нивните бази во Источна Европа, зајакнувајќи ги силите и одбраната во време како што истакна НАТО, кога Русија продолжува да распоредува војници во близина на украинската граница.